Со средства обезбедени од буџетот на Општина Чешиново-Облешево, изминатиот период се работеше на реконструкција на просториите на управата за водење на матични книги, односно салата за одржување венчавки во Облешево. Извршено е поставување на нов ламинат и опремување на просторот со нови столови и маси. Салата е направена на барање на граѓаните на Општина Чешиново-Облешево, бидејќи просторот со години не беше реконструиран. Во иднина се планира доуредување со нови прозорци и врати.